Прво ќе започнам со регионалниот состанок на лидерите на НАТО, сојузниците, кој се одржа во Скопје. Навистина сум горд што токму во време на мојот мандат како премиер Северна Македонија беше домаќин на еден волку важен состанок, кој што представува состанок на земји кои што обезбедуваат стабилност на овој дел од Европа. Посетата на генералниот секретар Столтенберг е прва посета од нашето за членување како 30-та земја членка на НАТО во 2020 година во својство на генерален секретар на државата. Честа ние да бидеме организатори на неформалниот состанок на лидери на НАТО сојузници од регионот е признание за нашата клучна улога во алијансата. Кажано со зборовите на секретарот Столтенберг, Северна Македонија е ценет сојузник на НАТО. Успеавме да ја изградиме државата како фактор на стабилност и безбедност во регионот и тоа признание го добиваме од сите кои што доаѓаат кај нас, високи представници на држави, на меѓународни организации, меѓутоа и кога одиме во посета на други држави и меѓународни организации. Нашата држава, како што оценуваат и како што оцени генералниот секретар на НАТО, е успешна на многу начини. Пред се е успешно мултиетничко општество, со што покажуваме дека иако различни, овде сите можеме да живееме заедно и на мирен начин. Владата ја избра опцијата на интеграција, а не на изолација. Одровме да бидеме дел од безмалку 1 милиарда луѓе кои живеат со заеднички демократски вредности и се грижат за светскиот мир како дел од војно-политички сојуз кој на светската сцена е супериорна, силна и економски доминантна организација. Со тоа ја зацврстивме нашата безбедност, сигурност и сега е време Северна Македонија со забрзани чекори да го изводи и патот на евроинтеграциите, патот на зацврстување на нашите евроатлантски позиции и исполнување на нашите долгогодишни стратешки цели. Годините на изолационизам се зад нас, годините на стратешки еквилибристики се зад нас и се дело на оние кои што не сакаат Северна Македонија да остане заробена држава, како што тоа беше во минатото, водена од ретроградни сили, впрегната во националистички политики, кои земјата можат лесно да ја втурнат во конфликт и неизвестност. Наспроти тоа, ние решивме да градиме имидж на модерна држава, држава која пред себе има една цел, а тоа е што поскоро да ја исполниме и втората стратешка цел по членството во НАТО, да станеме земја членка на Европската унија. Нашата политика се заснова на политика на отворени врати, политика на мирно решавање на отворените прашања, преку диалог и на соживот граден врз основа на взаемна доверба со векови. Со тоа, стабилноста внатре ги поставува основите и да бидеме земја која што обезбедува стабилност и во регионот, и тоа посебно во овие времења на предизвици. Исто како што работевме посветено да станеме дел од големото семејство на развиени демократии во рамките на НАТО алијансата, сега треба да продолжиме цврсто и одлучно и по патот на зачленување во Европската унија. Поддршката е огромна. Тоа го потврди завчера и американскиот државен секретар Блинкен, неговиот помошник за Европа и Евроазија, подпредседателот на Европската комисија и како ретко кога досега двајца врвни представници на Соединетите американски држави и на Европска унија биле во државата во едно исто попладне. И драго ми е што двајцата истакнаа дека ја имаме силната и континуирана поддршка и на Соединетите американски држави и на Европската унија во нашиот напор за полноправно зачленување во Европската унија и во спроведувањето на потребните реформи. Ние сме влада за која меѓународната заедница смета дека ја зацврсти демократијата, постигна напредок во клучните реформи, ги ослободи медиумите од било каков политички притисок и влијание и всушност гради либерална економија која доликува на земја која треба да биде дел од големото европско семејство. Тоа се гледа и од скрининг процесот,
Имаме квалитетни презентации во сите поглавја, а коментарите од страна на Европската комисија се одлични. Северна Македонија има процентна усогласеност со правната рамка во носењето на законите. Извештајот на скрининг процесот ќе биде практично патоказ со кој ќе го зајакнеме фокусот на реформата на јавната администрација, механизмите за владењето на правото и механизмите и легислативата за борбата против корупцијата. Скрининг процесот се одвиваше во предвидено темпо, ја задржавме динамиката во текот на целиот процес и очекуваме да заврши со отворање на последните поглавја, кое што ќе се случи во текот на идната недела. Јас тука би сакал од оваа говорница да се заблагодарам на Секретаријатот за европски прашања, на вице-премиерот за европски прашања, меѓутоа и на сите други државни институции, министерства, стопански комори, академска заедница, кои учествуваа во скрининг процесот и кои на достоен, квалитетен и исклучително професионален начин ја представуваа Република Северна Македонија во текот на скрининг процесот во Брисел, во Европската Унија. Ние во овој процес не дозволивме како влада внатре политичките спорови да ги стават на страна реформите потребни за приближување кон стандардите на Европската Унија или на било кој начин да го попречат процесот на скринингот. Тоа е процес кој е почнат и кој нема да застане. Затоа што нашите граѓани заслужуваат подобра, побогата иднина, подобар животен стандард, заслужуваат идните генерации да живеат во земја членка на Европската Унија. Но тоа наместо да биде во некоја друга земја, со пасоши на туѓи држави, тоа да биде тука, во нашата Република Северна Македонија. Членството во Европската Унија е нашата цел и нема друга алтернатива. Дали ќе бидеме таму набрзо, тоа зависи сега само од нас. Односно, од сите политички партии, од сите политички актери во оваа земја, кои имаат одговорност пред народот да испорачаат резултати на патот кон Европската Унија. Веќе нема простор за изговори и веќе нема простор за лажење. Бидејќи веќе се издиференцира кој е за европска интеграција, а кој е за изолација. Некои се активно за изолација, некои сакаат тоа да го прикријат преку нудење на абстрактни алтернативи, кои што никому не му ги покажале и кои што пред никого не ги представиле, затоа што и ги немаат. Исто како што ги немаа 11 години, исто ги немаат и денес. Тоа е залажување прво на самиот себе, а потоа залажување на сите граѓани во државата, каде што и граѓаните тоа го препознаваат, меѓутоа и меѓународната заедница го препознава и многу јасно го кажува и го истакнува. Дополнително развојниот план на Европската Унија за Западен Балкан беше предмет на разговорите и се согласивме дека истиот ќе даде нов, силен поттик на процесот на евроинтеграција. Планот бара продолжување на реформските процеси, кои се пред нас, за кои имаме и политичка волја, и вештини, и капацитети да ги исполниме. Планот нуди и одлични можности за земјите во пристапниот процес и планираме да работиме со цел максимално да ги искористиме можностите кои што ги нуди. Се работи за пакет од финансиска помош, кој што е пропратен и со линии за кредит гарантирани од Европската Унија, меѓутоа кои што ќе бидат поврзани со реформите кои треба да се прават, како и со регионалното поврзување на економиите и дополнително нуди можност за отворање на делови од европскиот заеднички пазар за делови од нашата индустрија, кои најбрзо ќе се прилагодат и при тоа ќе можат да растат. Резултатите се зголемената регионална соработка, ќе значи sa 10% изголемување на економиите во регионот, што за 10 години значи дуплирање на економиите и на крајот да резултира со пристапување и полноправно членство во Европската Унија. Затоа повикувам нашата стратешка цел, членството во големото европско семејство до 2030 година, да се стави над секоја партиска или лична цел и да ја реализираме пред нас и оваа активност. Ви благодарам.